Рокот за спроведување на пописот трае до утре навечер до 20 часот. Во Гостивар процесот последниве денови добива на интензитет. Досега биле попишани околу 68.000 граѓани. Од Општинската пописна комисија велат дека активностите се одвиваат непречено, напоменувајќи неколку случаи на граѓани кои не сакале да учествуваат со објаснување дека им било страв поради пандемијата. Процесот на попишување тече све нормално, све е добро, значи до утре е крајниот рок. До сега опишани се 68.000 граѓани, преку 20 домаќинства и преку 28.000 станови. Процесот си тече све нормално, има некои пет-шест случаи кои не влијаат во текот на пописот. Кои што одбиле да се попишат? Се плашеле. Од пред неколку дена отворен е и пункт во зградата на општината, каде граѓаните лично доаѓаат за попишување. Имаме отворен овде пункт, затоа апелирам до сите граѓани, значи уште денеска и утре до 20 сатот работат овде пунктот, ги попишува сите тие кои не, или по разни околности не беа попишани дома или во становите. Во однос за евентуално продолжување на пописот, од владата денес изјавија дека сите капацитети се насочени кон тоа операцијата да биде завршена во законскиот рок. Последниот збор за ова прашање ќе го има Државниот завод за статистика, откако ќе ги направи финалните проверки.